Почитувани добровечер, вие сте со најновото издание на Само Вистина. Ви благодарам што сте со нас. Јас сум Михаела Димовска, а уште веднаш ќе ги представам вечерашните гости. За сите актуелности денеска разговарам со господинот Трифун Костовски, со господинот Исмет Рамадани и со господијата Гюлистане Марковска. Добро дојдовте. Добро дојдовме. Поздрав до вас, домаќините и до гледачите секако. Ви благодариме што сте денеска присутни тука. Инаку денеска се навршуваат 28 години од неуспешниот атентат врз првиот председател на Независна Република Македонија Киро Глигоров. И ден денеска останува мистерија кој го нарача и кој го изврши овој атентат, нападот врз председателот. Истрагата трае веќе три децении. Господине Костовски, дали може од денешен аспект да се каже кој го нарача овој напад? Јас не можам да нисам од која земја би бил? Ниту повикам да ги давам тие коментари, меѓутоа тоа е срам за нас како држава, што 28 години останавме без никаков коментар, односно одговор на тоа кој го стори тоа дело. Што е најжално, и сите влади кои што доаѓаат, ниту едно од нив не се занимава да му стави крај на ова дело. Цело време го чува како отворен, да не кажам, предмет, кој што не знаеме дали ќе има некогаш некаков епилог. Господин Григоров веќе не е меѓу нас. И жално е што за него се уште нема одговор кој го направи ова злодело. Дефинитивно, тоа се одредени структури кои што и не и мислат добро на Македонија. И дефинитивно, ние мораме тоа да го осознаеме, не од тоа да го дознаеме кој е нарачателот, туку да се одбраниме за војднина. Така, господар Рамадан, имаше безбројни спекулации во текот на годините, нели, кој го нарачал атентатот врз председателот Глигоров, кој сакал да губи. Што мислите, дали од внатре, од земјава или од друга земја дојде таа нарачка, дали извршителите може би беа од некаде надвор, еве се зборуваше и дека се спомнуваше Србија, српски разузнавачки служби, Милошевиќ, потоа се спомнуваа служби од Бугарија, од Албанија, од Грција. Знаете, како се сеќавам на тој ден кога се изведе атентатот, дури ретко стогаш беше со далински, мислам, да се действува со... Да се активира... Да се активира бомбата. Може би е шпекулација, меѓутоа, само неколку дена пред тоа, председателот Глигоров имаше средба со Милошевиќ во Охрид. И епилогот од таа средба никогаш веќе не се знаел што, како. Второ, направи уште една голема работа, што он ги убеди командантите на ЈНА тогашна да се повлекуат во Носополиш без да падне ни еден куршум, да се испука ни еден куршум. И после тоа се случи атентатот. И сега не можам јас да ги кажам пистите, пошто сепак тогаш Министерството за внатрешни работи се обиде со многу претреси, со многу непогодени писти каде да се барат, и на крајот се спомна таа мултигруп која е организирана и тогаш била организирана против него. Единствено што можам да кажам дека од сите тие средби и тие поминати средби со председателите на тогашните републики на Југославија, едно е сигурно дека најумерен и најлогичен во сето тоа што беше разврска на Југославија беше Глигоров. Значи, он се обидуваше тоа да помине без некоја војна, односно без некој судир меѓуетнички, меѓу републички, меѓу тие тогашни републики. Тоа не му успеа, се трудеше малку со Изетбеговиќ тогаш, но како и да е, мислам дека мотивацијата може да биде на крајот е политичка. Значи, не им одговорил на тоа што некои од тие председатели
тогашни, може би, ја барале токму таа разврска и која беше многу трагична за Југославија. Господин Марковска, како гледате вие на целава оваа трагедија, 28 години помина, на кој тогаш му одговараше дестабилизација на Македонија? На повеќе. Ја само сакам да кажам првим дека ја имав таа чест и привилегија да работам со господинот Киро Глигоров, првиот председател на Република Македонија. Може би дел да учам од неговото искуство и покрај тоа што бев еден од најмладите учесници на првиот парламентарен состав. И можам да кажам дека бев многу чест гостин во неговиот кабинет на негово барање. Може би токму како брифирање за атмосферата од тогашното собрание, што и како ќе се случува. Бидејќи тоа беше собрание во кое што председателот на државата, господинот Киро Глигоров, беше човек без поддршка. Тогаш не стоеше ниту една партија зад него, за да може да го брани, ниту да го одбрани, бидејќи стоеше експертската влада. Тогаш знаете дека беше составена од експерти и дека имаше потреба да ја почувствува собранието, може би токму преку мојот исказ. Жално е, ке се согласам, дека после 28 години ние не ја обелоденивме или не ја завршивме истрагата до крај, а на кого му одговараше? Знаете, на сите од нашето соцетство. На сите. Затоа што на Македонија долго време се гледаше како на некој привезок, како на држава за која што може би е нормална да остане во скратениот состав на тогашна Југославија. Ние успеавме како прво парламентарно собрание со еден референдум кој што беше со масовно изјаснување за да кажеме дека ние сакаме слободна и самостојна држава. Дел од умешноста на тогашниот председател Глигоров беше токму напуштањето на ЈНА и покрај тоа што не беше пријатно да се следи гледката од тогашните наши објекти на ЈНА со буквално извадени штекери. Се што можеше да се земе, ке се зема. И да сепак не се испука ниту еден куршум, а морам да го поврзам со сегашниот настан што беше направен со аеромитингот во моментов пред може би две недели во Македонија, во кој што нашите граѓани имаа можност да ја видат првата цесна, изработена пред 100 години, Илинденка, да, точно така, која што веројатно во периодот кога сме биле во ЈНА, останала како составен дел на Србија. Ние се уште не поделивме се, може би дел од амбасадите поделивме, меѓутоа таа сукцесија одеше многу лошо и може би многу лошо и по наша штета, можам да кажам, бидејќи ништо практично не добивме од тогашните дипломатско-конзуларни представништва. Меѓутоа, чинна добра волја за мене е да таја Илинденка, која што учествувала на првото светско финале на Аерофлоти во Полска, да биде подарена на Македонија, бидејќи токму била изработена во Македонија, во наши услови и од нашата индустрија, а сега нашите граѓани имаа можност само да ја видат. Замислете, нешто што било направено во Македонија. Може би ќе биде добар, еве, да потикнеме добар акт на добра волја, да сепак, бидејќи тоа е повеќе како музејска вредност, биде подарена повторно од страна на властите на Србија да се врати таму кај што припаѓа. Бидејќи сепак сме ние две посебни држави, не се разјасни. Не верувам дека не се знае. Се знае кои се мотивите. Мотивите беа политички. Може би баш и како заплашување дека што ќе се случи во случај Македонија да остане самостојна држава, ете, ние успеавме од тој период до сега, повеќе од 30 години, да си ја задржиме нашата самостојност и независност и се виде дека не мора да бидеме привезок на ниту една држава, вклучително и на после создадената СРЈ Југославија. Добро, но зошто во изминати три децении ниту една влада не смогна сила да се заврши оваа истрага и да се обелоденат паремоње факти кои што... Лично сметам дека, повели Дјулистана. Во интерес на меѓусоседските односи повеќе би рекол, се извинувам. Видите, ја сметам дека Киро Глигоров беше првиот председател на Република Македонија, стамен човек, со јасни ставови, со јасна визија. И дури денеска на моменти се трудам го разбирам неговиот однос на еквидистанца што имаше до сите наши соседи, Грција, Бугарија, Србија и Албанија. Еквидистанца, бидејќи имавме време кој беше војната во 2001 година да се стануваме често пати вели, абе вика Трифон, вика, ние сме многу слаби и кревки.
немаме јака економија. Секо доближување со нашите соседи, ние ќе треба да го платиме тоа. И токму тоа денеска не се случува. Та наше приближување кон нашите соседи, кои буквално не изгоруваат. Затоа, нема да шпекулирам. Киро Глигоров за мене остана човек, доследен, се замени од овој свет без тие почести кои што требеше Република Македонија да му ги даде, и тоа веќе само за себе говори во какво општество ние живееме. Господине Рамадани, зошто никогаш не се расчисти ова? Зошто никој не застана цврсто позади таа истрага? Ја само ќе се надоврзам на ова што господин Костовски го кажа. Таа еквидистанца може би од оваа дистанца временска може би не е прифатлива, меѓутоа кога историските моменти ги ставаме во политички контекст, сега ми текнува дека најдобро е да бидеме проевроатлански, проевроинтеграција, пронато, а да не држиме страна како што било некогаш, дали про бугарска, дали про српска и така натаму. Затоа што од тоа сме имале и проблеми ние. Да речеме, јас се, кога гледам, читам, слушам што беше Ваташа, што беше Велес. Токму тоа што, кога била некоја структура на луѓето пробугарски, се случувала Ваташа. Која била проозна, просрпска, се случува Велес. Значи, затоа ние дефинитивно треба да се одлепиме од држење на страна. Мислам за режимите, за политичките структури, не велам за народите да не комуницират, затоа што јас со години, господинот Костовски знае, ние тури немаме и персирање, трифонисмет. Да, да. Се занимаваме со промовирање на евроатлански вредности. Кој знае, кој не знае, господинот Костовски, односно Трифон, беше извршен директор на евроатланскиот бизнес клуб. Така што после него продолжи Светојаневски, господин Светојаневски. И во тие наши промовирања на овие вредности, и за кои сме уште многу желни и да ги практикуваме тие вредности, не би сакале да наша држава Македонија да држи страна со една или со другата држава. Затоа што дури и ова истрага, ако држиш страна со една држава, тогаш не навлегуваш многу докаде и докаде стигнува таа писта на истрага за тие кои беа нарачатели на тој атентат. Но како и да е, мислам дека мој совет е, односно моја мислење е дека дефинитивно е добро македонскиот народ да биде оригинален, автентичен, без структури кои навиваат, односно држат страна на една или друга соседна држава. Тоа не значи да не се соработува и понатаму и така натаму. Меѓутоа, во тие вредности за кои ние веќе со години се трудиме барем да ги промовираме, иако Патрифо не сме бар задоволни колку тие се практикуваат како так. Господине Рамадани, ви благодарам на сите за овој дел. Сега ќе одиме со еден кус блок на реклами, а потоа ќе разговараме за актуелните политички случувања во земјата.